Министерството за надворешни работи од политички причини фалсификуваше документи за да не бидам поставен за амбасадор на Македонија во Брисел, обвинува преку допис до медиумите Александар Николовски, чие поставување на функцијата беше оспорено на владина седница. Според него, заклучокот кој владата го донела е спорен од неколку аспекти. Николовски сега бара од владата да ги заврши сите формалности за да ја преземе функцијата во најкусможен рок. Во спротивно, вели ќе бидат загрозени евроинтеграциите на земјава. Донесен е само заклучок без одлука. Одлуката треба да ја подпише премиерот. Веројатно свесни дека го кршат законот, товарот го префрлаат на генералниот секретар. Неголемиот скандал, датумот на прием на записникот во МНР, направен е фалсификат. Со пенкало бројот 20 заменет со бројот 19, за приемниот датум да биде 19 јуни, а не 20 јуни. Секој ден без амбасадор и шеф на мисија во Брисел е огромна ненадоместлива штета за нашата държава, тврди Николовски. Од МНР пак велат дека процедурата за назначувањето на Николовски е прекината и ги демантираат обвинувањата за фалсификат. Треба да се привикнуваме дека државата повеќе не е приватна собственост, со сила убавина не бидува, велат од кабинетот на Димитров. Александар Николовски на најважната амбасадорска мисија требаше да замине во јануари годинава, но поради политичката криза постапката за негово именување остана заглавена во собранието. По изборот на новата влада на седница беше сопрена постапката за негова номинација, а министерот за надворешни Никола Димитров изјави дека спорна била неговата партиска припадност и блискост до политичари од врвот на ВМРО-ДПМНЕ.